Патување низ историјата и убавината на Балканот, до Атина преку метеори. Ова патување нуди разгледување на природната убавина и прекрасните пејзажи, посета на манастирите на метеори и доживување на атинскиот жив градски живот. In 200 meters, turn right. Спонзор на оваа репортажа е туроператорот ДМЦ Balkan Travel and Events. Почнувајќи од живописниот краезерски град Охрид, ќе патуваме низ мистичните метеори пред да пристигнеме во колевката на западната цивилизација Атина. Охрид до метеори, патување низ времето. Нашата авантура започнува од нашиот Охрид, од каде тргнуваме на патувањето, упатувајќи се на југ кон грчката граница. Возењето низ живописните предели на Преспанскиот регион се празник за очи. Нашата прва станица во Грција е Метеора, комплекс од православни манастири, кој навистина предизвикува восхит од архитектонскиот потфат во средниот век, кога свештениците ги изградиле манастирите на врвовите на овие огромни карпи. Ова место, кое што е под заштита на УНЕСКО, нуди уникатен спој на духовноста и природната убавина, која што се граничи со чудо. Ке посетиме еден од манастирите, ке го доживееме спокојството и ке уживаме во погледот што го одзема здивот. Од Метеори до Атина, поглед на античка Грција. Оставајќи ги зад себе мистичните метеори, го продолжуваме патувањето на југ кон Атина. Возиме по одличната инфраструктура со која што располага Грција. По пристигнувањето во Атина ќе се пријавиме во нашиот хотел и ќе започнеме да го истражуваме градот. Нашата прва станица е култниот Акропол, ремек дело на античката грчка архитектура. Ќе се восхитуваме на Партенон, Ерехтон и храмот на Атина Ника, кои што се впиваат во историјата и величенственоста на оваа древна тврдина. Атински задоволства, од таверни до руфтоп барови. Вечерта се препуштивме на вкусна грчка вечера во традиционалната таверна. Тука вкусивме автентични јадења, какова јагнешко печено во специјална фолија, потоа гиро, суфлаки и секако избор на грчко пиво. Подоцна се упативме кон шармантната област Плака, позната по тесната калдрма и живиот ноќен живот. Овде уживавме во еден од руфтоп баровите, восхитувајќи се на панорамскиот поглед на Атина и Акропол. Кафе покрај Егејското море. Следното утро се упативме кон Пиреја, раздвижениот пристанишен град кој што е дел од Атина. Тука најдовме кафуле на брегот и уживавме лежерно пиејќи кафе на зимското атинско сонце покрај оваа марина на Егејското море. Патување за паметење. Ова патување од Охрид до Атина нуди разновидно и незаборавно искуство. Од спокојната убавина на Охридското езеро и мистичните манастири на Метеори до античките споменици на Атина и живописната грчка култура. Како и да е, ова патување ќе ве остави со трајни спомени. Ова е само предлог и можете да ја приспособите маршрутата за да одговара на вашите интереси и стил на патување. Може да изберете и поминете повеќе време во Метеори или да истражувате други делови на Грција. Совети за планирање. Резервирате сместување однапред, особено за време на шпицот на сезоната. Изнајмете автомобил за флексибилност и истражување со вашето темпо. Научете неколку основни грчки фрази за да го приспособите вашето патување. Спакувајте ги удобно чевлите за пешачење и истражување. Не заборавајте да ги пробате локалните деликатеси и да уживате во грчкото гостопримство. Ова патување ветува незаборавна авантура, комбинирајќи историја, култура и прекрасни пејзажи. Затоа, спакувајте ги коферите и подгответе се да ги откриете чудата на Грција.